Започна реконструкцијата и ревитализацијата на регионалниот пат Клепач-Новаци, што ги опфаќа населените места од Могила до Новаци. Инвестицијата е вредна 1,15 милиони евра. Патот е долг 19 километри, а увид во работите денеска изврши Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски. За една година целосно ќе го рехабилитираме овој пат. Но освен овој пат, во овој месец ќе започнеме и со уште 5 нови регионални патни правци во должина од преку 50 километри и инвестиција вредна 10 милиони евра. Освен што градиме нови автопатишта, градиме преку 155 километри автопатски делници. Станува збор за нови 3 автопати. Градиме до сега преку 700 километри локални патишта, а исто така сме максимално посветени на реконструкција и рехабилитација на регионалните патни правци. Реконструкцијата на патот ќе значи подобрен пристав за жителите од општините Новаци и Могила. Во минатиот период имаме асфалтирано околу 40 километри локални патишта и оваа година околу 20. И половина граѓани од општина Могила ќе се движат по оваа делница и ќе биде олеснет пристапот, значи до соседните општини Прилеп, Новаци и Битола. Инаку денеска беше најавено дека овој месец ќе биде распишан и тендерот за санација на сплечиштето, кое настана поради големите поплави на почетокот на годината на патот од Новаци кон рек Битола. Се работи за потек во должина од 1 километар кој треба да биде саниран во првата половина од следната година.